Едно кадро, нека дојде да се видим на живо се да само да се обрацуваме да видиме таа што се крие позади полиција. Нека дојде, сега да видиме колку е сатот, или ти е или ние. Ма е сериозно, ти кажувам, дај еден кадар таму, после мене, земи ме. Ајде. Ајде, кадар таму. Кажи се. Ајде се, ако се мажи, ако сака да да руша држава, ова нека повелат да се обрачунаме или ти или ние, што сад да кажам друго. Зоран Заев, дали го е сапите за човек тој? Не писмен ко смрден. Се извинувам на изразу, меѓутоа тоа е. Благодарам. Мило ми. Да се видите! Кој е телевизија?